Богата е понудата на сезонски зеленчук на зелените пазари во овој период од годината и покрај неповолните временски услови зеленчукот е со солиден квалитет, има богат род кој услови осетно намалување на цените во однос на предходната недела. Најбаран производ на градскиот пазар во Штип денес беше зеленчукот. Најново взимат компирот, пиперот, тиквички и краставичката. Ама добра е потрошувачката и цените се нормални. Компирот е 30 денари, тиквичката 10, пиперо и лютио и блакио по 60 денари, краставичката 20 и зелката 20 денари. Грашкот е 30 денари од кило. Грашокот, чија сезона е на самиот старт, главно е со слаб квалитет и род, додека боранијата ја има во солидни количини и држи цена од 80 денари за килограм. Производителите на зеленчук главно се задоволни од побарувачката. Цена ше 50 денари, компир 35, патлиджан 60, тиква 10, краставица 20, зелка 20 парчи. Застапеноста на сезонско овошје на зелените пазари е осетно мал годинава, тоа е резултат на неповолните временски услови. Расте цената на јужното овошје, од бананите и покри тоа што се скапи, немаме никаква заработка, велат трговците. Највише се троше зеленчуко. Мислам сега и он е најмногу застапен. Значи овошјето, бананата излева, лимоно, па задоволни. И така, и така. Убавото време и пристапните цени на најголем дел од асортиманот и денес предизвикаа голема посетеност и вообичаен сообраќаен метеж на градскиот пазар во Штип.